В четврток започнува 14-дневниот пост во чест на Пресвета Богородица, кој ќе трае до 28-ми овој месец. Црквата наложува правилен пристап кон постот и молитвата кон Мајката Божја. Според правилата на Светата православна црква, од 14 август, нели, па до 28 август, денот кога што го чествуваме Успението на Пресвета Богородица, започнуваат богородичните пости, кои според типикот на православната црква се постат на следниов начин, значи од понеделник до петок не се дозволува употреба на масло, значи се пости на вода, сабота и недела е дозволено употреба на масло, додека, нели, риба може само на празникот Преображение. Како што многу пати имаме кажано, ово правило не е општо важечко и може да биде ублажено од страна на духовникот за оние, нели, категории луѓе како што се стари, изнемоштени лица, родилки, мајки, почетници во верата, но, нели, тоа ублажување да биде со благослов на духовникот. Сите оние кои што планираат да извршат светата тајна исповед пред, нели, празникот, ги замолуваме тоа да го направат во текот на постите, да не чекаат, нели, до последниот ден, да не дојде до гужва, за да може, нели, свештенството да ја обрне вниманието кое што, нели, е потребно и времето за да се изврши една исповед, за да биде вистинска исповед, да не биде, нели, само формално исполнување на некои обичаи. Ѓакон Арсовски додава дека правилниот пост е оној кој трае цели 14 дена, од првиот до последниот ден, без никаков пропуст.